До кога општините ќе зависат од финансиски инфузии од владата? Ова прашање се отвора откако на повеќе општини во државата не им се дозволи издавање на општински обврзници. Министерот за локална самоуправа Христо Пенов вели дека не е дозволено издавање на обврзници бидејќи на тој начин се задолжува државата. Тоа е еден покомплексен проблем, вака изгледа едноставно одобрено. Се работи за државно задолжување. Државата дали ќе зима меѓународни или домашни кредити, тоа се исто така се решаваат во други рамки. Волја постои, но треба да се најде начин. Во овој ребаланс што сега помина се покажа дека поради покачување на платите додатни резервни средства немаше, додава Пенов. Но причината за неиздавањето на општинските обврзници според штипскиот градоначалник е дека покрај децентрализацијата, локалните самоуправи во голема мера всушност се зависни од волјата на централната власт. Не само степенот на децентрализација, туку и начинот на децентрализација. Затоа што ние имаме децентрализација која што ни генерира проблеми. Немаме придобивки од децентрализацијата и тоа е она која што е добро да се слушне. Дали ќе се промени начинот на децентрализација, процентот на децентрализација ќе зависи од чинителите во политичкиот систем. Јорданов посочи пример за тоа како што вели како во одредени општини децентрализацијата е дискриминирачка. Процентот на наплата на данокот во општина Штип е неколкукратно повисок од процентот на наплата на данокот во некоја друга општина, но ние добиваме исто средство од државата. Штипскиот градоначалник смета дека сето ова придонесува за намален развој на градот. И токму затоа општините бараат критериуми по кои ќе се спроведува децентрализацијата.